Добро, нема да дозволам да се измести расправата од она што е потреба на граѓаните. Значи, прво, лажно обвинувате. Ме обвинивте дека не сум присутен на расправата, дека сум се појавил на осмиот ден. Еве, ќе ве замолам да ги побарате или списоците за редовност и доколку имате таква обврска да бидете записничар на редовност, нели, од Социјалдемократскиот сојуз, кој што води евиденција за тоа кои пратеници се тука или не се тука. Одговорно тврдам дека цело време сум тука и ја следам расправата, но не сум член на Комисијата за финансирање на буџет. И она што е важно, кога ги предлагам моите амандмани и амандманите на кои што сум предлагал, секогаш сум тука за да, ако има евентуална потреба, да се, нели, јавам за збор. И повторно ќе кажам, не знам зошто се најдовте вие за одговорна да влезете во оваа дискусија, затоа што ќе ви кажам, имав доволно време, шеста година на власт и 4 години градоначалник во општина Јагуновце, кој што можеше да реализира проекти. Човекот не ги реализираше и сега остануваат наталожени и останува на нас како амандмани да ги предложиме тука. Амандманите кои што ние ќе ги предложиме тука, извршната власт мора да ги спроведе, да најде начин, така да, како што беше претходно случајот, значи има можност и начин, така да ве замолувам, во лицето на јавноста вие губите поени. Затоа ве замолувам да не ја отежнуваме и обременуваме оваа расправа и да оставиме колегите понатаму да зборуваат по амандманите. Благодарам. Почитувани, нареден за збор се пријави колегата Бајрам.